Синоќа во Кичево се случи сообраќајна незгода, токму на ова место, на улицата Прилепска во Кичево. Околу 23 часот и 45 минути, 36-годишниот МД од Кичево, управувајќи патничко моторно возило Опел Вектра, удрил во двајцата пешаци, 54-годишните Е.С. и С.С. од Кичево. Веднаш по оваа незгода, од ова место, возачот избегал, значи не застанал, не помогнал, пронајден е некаде еден час подоцна, околу 45 минути после полноќ, при што било констатирано дека возилото го управувал во алкохолизирана состојба, бидејќи во неговата крв биле констатирани 2,02 промили на алкохол. Едно лице, како што рековме, го загуби животот, а едно се здоби со телесни повреди, при што веднаш му била укажана и лекарска помош во медицинскиот центар во Кичево. Како што и самите може да забележите, овде веднаш до мене сѐ уште има траги од крв на местото каде што настрада 54-годишниот жител на Кичево. Од последните информации кои што ги добив од портпаролот на СВР Охрид, господинот Стефан Димовски, сѐ уште се анализираат сите оние околности под кои е настаната оваа сообраќајна незгода и се очекува да се одреди и одредена мерка на приведениот кичевчанец.